денес на 7 мај кога обележуваме денот на полицијата на Република Македонија. Во оваа пригода сакам да истакнам дека во секоја држава општеството на полицијата и доверува одговорна и племенита задача за заштита на луѓето и нивниот имот и со право граѓаните и општеството од многу очекува од полицијата и поставува високи стандарди во исполнување на целите и функцијата на полицијата. Нашето општество, како и секое друго, е подложно на промени. Полицијата мора да ги следи тие промени, се прилагодува кон ова настанатата состојба и од тие причини МВР уште од самостојањето на Република Македонија отпочна со реформи во полицијата на организацијски, кадровски и методолошки план со имплементација на најдобрите европски практики во полицијското работење. Денес можеме со право да констатираме дека македонската полиција е високо професионална, деполитизирана полиција, добро организирана, модерно опремена со утврдена методологија на работа согласно законот и подзаконските акти, подложна на демократска контрола и отворена кон демократските институции и граѓаните. Во очите на граѓаните, полицијата е институција која гарантира безбедност на нивниот живот, имотот, јавниот ред и мир, безбедност во патниот сообраќај, како и ефикасно спречување и откривање на кривични дела и прекршоци. Едноставно, народот и верува на својата полиција, на која може да се обрати за помош и заштита во секое време. Меѓутоа, овие своји со закон дадени надлежности, полицијата не може успешно да ги изврши без соработка со заедницата и граѓаните, бројните организации и субјекти во општеството кои не се партнери во основање на широк обществен фронт во борба против криминалитетот, сите дозволени однесувања. Поѓајќи од овие причини, а имајќи во предвид дека безбедноста е неделива и еден од предусловите за развој на општеството, денес со презентација на проектот Отворен ден на полицијата со граѓаните, сакаме да истакнеме нашата генерална определба дека граѓаните не постоја заради полицијата, туку полицијата постои заради граѓаните. И надвор од официјалниот говор, сакам да истакнам дека полицијата од секторот за внатрешни работи Штип е една од најпочитуваните во рамките на Министерството за внатрешни работи, бидејќи секаде и во секое време, во било кој дел на територијата на Република Македонија, секоја задача што ѝ била доверена со успех ќе завршила и во очите на повисоките старешини во МВР ужива голема доверба. Затоа штипјани се секаде каде што е потребно да се сочува безбедноста во државата. Дозволете ми уште еднаш во моје лично име и во име на сектор за внатрешни работи Штип да го честитам денот 7 мај, ден на македонската полиција, меѓутоа и ден на сите граѓани, односно овој ден е ден на безбедноста на сите нас. Благодарам многу.